Често пати велам дека Здрава Македонија и Канал 5 телевизија секогаш ги поддржува младите, талентирани луѓе без разлика дали станува збор за креативна работа, логичко размислување или пак спорт. Овој пат уште еден спортист ни доаѓа токму тука во Канал 5 телевизија, станува збор за Питар Мјалков, ни допатува од Штип, да ни каже како се помина на Европското првенство кое што се одржа во Словачка. Оваа година станува збор за возење мотоцикл. Тоа е твоја желба уште од мали ноза, како што ми кажи позади камерите. Овој пат отида и на Европско првенство, ке не кажеш второто место го освои. Како си помина таму и се она, сите детали да слушнаме за Европското првенство и сите оние награди кои ги доби изминатава година. Добро утро до тебе и добре дојде во Канал 5. Добро утро и до вас. Так. Добре дојде во Канал 5 телевизија и да слушнаме околу првенството. Како си помина, кога се одржа првенството годинава, колку надпреварувачи имаше? Па, последната трка се водеше во Словачка, Словакија ринг. Таму поминав многу добро. Имаше 33 надпреварувачи. Првата трка во сабота завршивме на третата позиција во БМУ Европскиот шампионат. А втората трка завршивме на втората позиција во БМУ Европскиот шампионат. Так, ова се содржува во Словачка. Да, ова беше во Словачка. Тоа беше предпоследната трка за оваа сезона. Последните две трки ќе се одржат во Серес, Грција. Таму ќе се возат БМУ Европскиот шампионат и исто така Државниот Македонски шампионат. Знаеш што од сега колку надпреварувачи ќе има? Па, точна бројка не знам, али ќе има повеќе од 20. Да, повеќе од 20. Питар, кој се според тебе еден од подобрите мотоциклисти? Кој, со кој се тркаш кога и да се наоѓате на овие трки? Кој ти се приближува? Па искрено имам повеќе конкуренција бидејќи се возе из цела Европа и се различни надпреварувачи, али ете успеавме во последните 7 трки да бидеме во првите 3. Так. Фактички во топ 3. И во Чешка освои награда да слушнаме зашто станува збор. Да, исто така и во Чешка завршивме на третата позиција во БМУ Европскиот шампионат. Исто и тоа е стварно многу голем успех. Во Чешка ми беше првиот европски медал на БМУ Европскиот шампионат. После тоа се одржа трката во Плевен, Бугарија. Исто така и таму земавме едно второ место, едно трето место. И искрено да ви кажам, ова година неочекувачки стварно постигнав многу добар резултат. Дури и јас самиот не можам да поверувам дека завршив на последните 7 трки во топ 3. Така. Со оглед на тоа што возиш само 2 години активно, веќе освои многу награди, односно високи пласмани. Да, минатата година возивме за прв пат. Желбата ми е од мали нози за овој спорт, али еве, не сум имал финансии да купам мотор, да можам да го спремам за стаза, али ете, минатата година Господ ми нареди коцките, да купам мотор, да почнам да се надпреварувам и еве, ова година направивме стварно многу добар успех. Се надевам дека за наредната година ќе имаме малку повише финанси и дека ќе можеме да најдеме повеќе спонзори за да можеме да ја истераме и 2025 година со полна пара како и до сега. Да, тоа ми го кажа и позади камерите, кога дојда во телевизијата, кажа дека ти требаат спонзори, ти требаат финанси, да би можел да одиш и на другите надпривари, да представуваш Македонија, нека биде ова еден апел за сите оние кои што сакаат да бидат твои спонзори, да те контактираат, па да можеш и на наредните трки да се појавуваш. Питар, ти благодарам за одвоеното време, се подготвуваш и за наредните трки. Останува да те следиме, твоите успеси и секогаш си тука добри ден во Канал 5 телевизија. Фала ви многу.